Европската Унија треба да го смени односот кон земите кандидати за членство и да одреди временска рамка за прием на секоја земја со контури за тоа кои се критериумите за членство, порача министерот за надворешни работи во заминување Никола Попуски на последната негова пресконференција како шеф на дипломатијата. На крајот на мандатот како министер за надворешни работи, чувството е дека со никого од нас не почнува и не завршува ни светот, ни земјата, ни институциите, рече Попуски и порача дека посакува Македонија да ги исполни стратешките цели, членството во НАТО и ЕУ. Во секој извештај на Европската комисија имало критички ноти и тоа е неизбежно, истакна Попуски, затоа што целта на тие извештаи е да ги лоцира недостатоците на кои треба да се работи. Но смета дека земјава напредувала во евроинтеграциите изминатите години, а доказ за тоа се 8-те последователни препораки за почеток на пристапните преговори. Единствената причина поради која не сме земја членка на НАТО алијансата се уште, а не сме ги отпочнале преговорите со Европската унија, е во доменот на реалната политика, а тоа е доколку имате земја членка и во НАТО, и во ЕУ, која не сака во даден момент да ви ја даде таа можност, тоа може да го направи. И ние треба да живееме со таа реалност, да се прилагодиме на таа ситуација и да се обидеме во меѓувреме да направиме се она што е во домен на наша контрола. Има работи врз кои можете да влијаете, има работи врз кои не можете да влијаете. Јас верувам и убеден сум дека и времето ќе докаже дека сме направиле чекори напред. И сигурен сум дека во даден момент ќе можеме заеднички да си честитаме, бидејќи таа цел ќе биде постигната. Попуски истакна дека по завршувањето на неговиот мандат, тој преку пратеничката функција ќе продолжи да работи на подобрување на ситуацијата во Македонија и ги демантираше информациите дека би можел да биде наследник на Никола Груевски на чело на партијата. Министерот во заминување порача дека и во иднина секој треба да биде одговорен согласно функцијата и дека не смее да се прави ништо на штета на државата и националните интереси. Не би сакал да преудицирам било што, и мислам дека не би било фер. Она што е став во однос на ова прашање е многупати искажан. Тоа што е за мене релевантно е дека не смее да се прави ништо на штета на националните интереси на Република Македонија. И сметам дека секој носи таква одговорност. Во однос на процесот, процесот почнал многу порано, траел многу долго, крајно неблагодарно е за било кој да прогнозира што ќе биде следниот месец или недела и така натаму. Секој носи одговорност во доменот на своите ингеренции. На крајот од неговиот мандат, Попуски ги сумираше достигнувањата на Министерството изминатиот период. Меѓу другото, тој како успеси ги посочи постигнатото во евроинтеграциите, унапредените односи со Грција, пресудата на Меѓународниот суд на правдата, отворањето амбасади, заедничките седници со владите на Бугарија и на Србија, справувањето со мигрантската криза, придонесот во НАТО мисиите, воведувањето безвизен режим со повеќе земји, успешната економска промоција на земјава во странство и други проекти.